Добар ден, посебна чест и задоволство ми е денеска во на теренов на паркираните возила на комуналното предпријатие Комуналец да ја предадеме во употреба оваа 9-тонска цистерна, која што е добиена со аплицирање преку Општина Прилеп за проектот подобро одржување на јавно прометните површини, а се разбира и одобрена од Бирото за регионален развој. Со ова докажуваме дека навистина се грижиме максимално за одржување на хигиената и функцијата на јавното предпријатие, исто така и за сите други јавни предпријатија. Еден апел да аплицираат со што повеќе проекти, се со цел да го збогатиме на нашава општина и возниот парк, но исто така и сите потребни средства. Набрзо се очекува да се добие и возило за намена за заловување на кучиња со дополнителна опрема, кој што исто така ќе ја подобри грижата за кучињата скитници, се разбира со медицинска грижа и сместување во стационар. Со ова докажуваме дека во градот Прилеп навистина се случуваат многу убави нешта, заедно со раководителите, односно директорите на јавните предпријатија, се обраќаме и кон ЕУ фондовите, се со цел да можеме да допринесиме во подобрување на функционалноста нивна. Ви благодарам. Една благодарност до локалната самоуправа, посебно до Одделението за локален економски развој и Бирото за регионален развој, кој ни овозможија ново, специјално комунално возило цистерна, со која ќе подобриме чистотата во градот на едно повисоко ниво. Ние располагаме со постар возен парк, посебно цистерните, кои се од 80-тите години, и како што реков, со давањето во употреба на ова возило страна на Обштината, ние ќе подигнеме чистотата во градот на едно повисоко ниво. Ние тука не застануваме. Имаме изразработено проекти, градоначалникот напомна, набавка на возило во наредниот период за залување на кучиња, со кое би го решиле горливиот проблем, кој е генерален проблем во Македонија, и имаме некои други активности. Поточно, пред скоро време поставиме први полуподземни контейнери, продолжуваме со таа акција од централното подрачје и ќе се шириме кон периферијата, се со цел добивање на урбан лик на градот Прилеп, оној лик кој Прилеп го заслужува.